Знаеме ние дека на социјалната мрежа TikTok, покрај тоа што можеме да споделуваме содржини, видео и фотографии и да коментираме, дека ние можеме да пишуваме и пораки. Но колку карактери може да бидат овие пораки кои што ние ги пишуваме? Забележав на десктоп дека кога се пишува, на пример, поголем еден ред, кажува колку карактери можат да бидат пораките во тоа опкружување. Максималниот број на карактери кои што можат да се испишат на десктоп верзијата на TikTok е 6000. Кога ќе испишете еден ред, се прикажува колку карактери вие имате испишано од 6000 карактери во една порака на десктоп опкружувањето. Океј, тука кажав дека се 6000, но колку тие се во апликацијата на мобилен уред? Е сега, бидејќи таму не прикажува одредени бројки, колку се овие карактери, јас решив да направам еден тест. Е сега, како го спроведив тоа? Напишав порака од 6000 карактери. Ја ископирав и ја поставив во самата апликација. Првично ми напиша дека message too long. Е сега, јас мислев дека ќе ја скрати тука пораката. Океј, ја пуштив и ми текна да ја ископирам самата порака и да ја ставам во програма која што брои карактери. Кога ја ставив таму, таа порака изброја дека карактерите се 6000, значи не ја скрати. Па тука може да извлечеме дека максималниот број на пораки од мобилната апликација е 6000. Што значи, 6000 карактери можеме да пишуваме ние на десктоп и 6000 карактери ние да си пишуваме и на мобилната верзија, односно на апликацијата TikTok.